Добро утро од Алфа телевизија. Денешната тема на ова видео е Нова година. Како и да е, сакале или не, времето поминува. Што правите со времето е на вас. 2019 година е при крајот. Што направивте оваа година? Дали си ги исполнивте сите цели или пак ќе си ги префрлите во 2020, па на крајот на 2020 ќе си речете повторно не ми успеа. Значи, 2019 завршува и треба да се направи една ретроспектива. Што сме направиле, до каде сме, што сме и што сакаме да ни се случи во 2020 година. Има една замка што многу од луѓето ја прават, поставуваат цели, меѓутоа поставуваат и веднаш ги доживуваат целите со се емоција и све, што значи дека за подсвеста веќе не е интересно да оди натаму. Како се поставуваат цели? Важно е да се видите себе си, не да бидете вие во целта, туку јас ја гледам Марина во 2020 година прави тоа, тоа и тоа и се чувствува така и така. Не ја чувствувам јас емоцијата, туку ја гледам Марина како се чувствува со остварената цел. Зошто е тоа така? Нашата подсвест реагира, е поврзана со емоција. И доколку ние на нашата подсвест веќе ја дадеме емоцијата, нема да ѝ биде интересно да оди натаму. Поставете си цели за 2020 година, направете ги целите големи, атрактивни, внесете во нив бои, музика, што и да сакате, направете ги поатрактивни, бидејќи исто така нашата подсвест не оди на кон цели кои можеби би биле интересни, би било можеби атрактивно да се отиде натаму, меѓутоа нема страст. За да остварувате нешто, да правите нешто големо во животот, потребно е да чувствувате исто страст за тоа што го гледате во иднина, дека сакате да го остварите, да чувствувате страст за да одите натаму. Така да 2020 година е на прагот, од нас самите зависи што ќе си посакаме себе си и бидете внимателни што ќе посакате, затоа што може и да ви се оствари. Ви посакувам прекрасен ден и почнете, запишувајте, веќе припремајте се до 1 јануари да ви биде све запишано и 1 јануари да ја почнете новата година со нови, интересни, атрактивни цели, кои што нема да бидат добри само за вас, туку и за другите и за целата околина. Тоа се еколошки цели. Поздрав!